многу јадам хомна. Е сега со две раце ќе ги изедам. Никогаш нема да влеземе во его. Причините се две. Првата причина. Со нашиот влез во ЕУ ќе се избришат границите помеѓу Македонија, Грција и Бугарија. Добри со Албанија, но ова е побитно се за приказна. Со бришење на тие граници, а Македонија ако стане членка на ЕУ, автоматски и се отвора можноста повторно да ги врати сите комуникации со своите малцинства во тие држави што се изгубени многу-многу години. Особено по владењето на Квислиншката социјал-демократски сојуз. Тие одновно повторни поврзувања меѓу македонците во матичната Македонија и оние во Пиринска и во Егејска. Свесни сте дека апсолутно не се по волјата на бугарите и на грците. Тоа е првата причина. Зошто нема никогаш да влеземе во ЕУ. Втората причина. Бугарите можат од нас да глумат лудило дека бараат ова, она, ова да им сполниме, она да им сполниме. Ја зашо викам ништо не треба да им се исполни. Знаете зошто? Зато што не сакаат Македонија да стане дел од Европската Унија. И се ќе направа да не стане. Зошто? Затоа што ако стане Македонија дел од Европската Унија, тоа значи бугарите ќе престанат да продаваат пасоши, т.е. да подкупуваат македонци за да станат бугари. Значи ќе престане таа асимилација истата секунда. И не си ја завршили они работата. Значи, тој момент, кога Македонија, македонците со влезот во ЕУ, ќе добијат ЕУ пасоши, бидете сигурни, оние што бугарите ги кажуваат дека имале 120.000 бугарски пасоши во Македонија, 95% ќе им ги вратат назад, или ќе ги скинат. Сите оние што ради економски причини земале бугарски пасош, ќе им го вратат пасошот бугарски и више нема да им треба. И тука ќе запре секоја шанса за понатамошна асимилација на македонците во Бугари, што ја прават нели бугарите со голема логистика на Европската Унија и на уште некој таму. Затоа сите оние договори со Грција, со Бугарија, беа всушност еден вид на, како да ви кажам, тоа превентива нивна во случај Македонија ако влезе во ЕУ, да влезе шо по разнебитана идентитетски, национално и како сакате, културно и како сакате. Другачи ја сватите го тоа. Тој им беше стоја, договорите со Грција, оној во Нивице и овој со Бугарија, што така наречениот за пријателство, беа само превентива во случај ако по некој одредени околности јеби га унијата се реши да не прими, дај барем нека ги прими македонците, што порастурени како звечки. Тоест, најубаво да ги прими, ама не како македонци. Тоа се ова договорите. Но суштината, позадината на тоа е што Грција, особено Бугарија, не ни сака да не види како делото нијата. Едноставно, ви кажа во кој причини. Ке, затоа што ќе им запре процесот на бугаризација на македонците, истиот момент кој ќе ние влеземе во унијата. Не зборам тука колку сум јас за влез у унијата или не сум. Може да ви кажам дека сум ЕУ скептик и тоа можам да ви го потврдам со многу аргументи, но ви кажам сега како стојат работите врска со оваа проблематика. Втора работа што е тука битна. Зошто нема да влеземе? Затоа што Европската Унија во Грција и Бугарија во овој моментален контекст геополитички и состојба како што стојат нештата во светот и особено тука во
на Балканскиот полуостров и во некоја малце поширока околина. Апсолутно ги гледа како своји многу битни партнери во Унијата, затоа што Грција има место положба каква што има на Средоземјето, доле, нели, Егејско море, па надоле према Кипара, кон Африка, поврзана све живо, кон Мала Азија, поврзана и Бугарија, Црното море. Незиниот излез на Црното море, што во овој контекст е најбитната работа за ЕУ и за НАТО. Најбитната работа, затоа што ако тргнат русите, ако им ја земат и Одеса, што е веќе многу, многу, многу реална работа, дека ќе тргнат во освојување на Одеса, практично ќе го освојат целото Црно море. Да НАТО ќе им остане само делов Романија, кај што излегува и ова, и Бугарија. Добро. Доле и Турција до душа. Но горниот дел, како да го наречам, северниот на Црното море, ќе биде целосно под контрола на Русија. Затоа, гледајќи ги овие контексти, нема шанси некој да рачуна Македонија играч во оваа, на оваа шаховска табла. Не. Они ќе си се држат до желбите на своите партнери, кои што ќе бидат децидни, ќе ноѓаат секогаш начини како да го блокираат влезот на Македонија во ЕУ. Од тој контекст, овој, од тој агол, зборувам дека не треба да клекнуваме на колена и да дудламе на било кој. Оти ние влез во ЕУ нема да видиме никогаш. Ама никогаш. Затоа не треба да влагаме во трипер комбинации. Ни со историски комисии со Бугарите, ни со било какво преговарање, ни со пречитување. Они вака, ти така. Они контра, ти контра. Јеби га. Не можеш поинаку со нив. Покажале дека ни не се пријатели, дека ни се архи непријатели. Зошто тогаш да изигурам мајка Тереза? Немам потреба. От тој аспект го зборам тоа дека не треба да им се попуште. Ако си мал, не им попуште. Едноставно не може ова. Ама, ти направиле ова, ти направиле ова, ти на... Све издржува човек, затоа што интересите на еден народ се вечни. Све друго е привремено и минливо. Ако може некој ова да ме разбере што сакам да кажам. За жал, овие приказни што ја ги кажувам на Facebook и што сите ние ќе се попалиме на нив, па ќе ми ги коментирате, па ја ќе ви вратам, па другиот ден нова видеоролна ќе направам, курсе треси ладна вода. Знаете што ми е најзеба ми целова работа? Шо голем дел македонци, ова шо ја го зборам, не ги интересира. Македонци, ке ме извинат честните исклучаци, знам дека има такви, но извинете ме шо генерализирам. Но само ви зборам за што се случи овде на територијата на Македонија. Многу македонци со над 2-3 евра месечни примања. На мене гледаат како на ретардо. Шо збори овој? Шо збори? Голем кур ке сме подпишале, Гоце Делчев бил бугарин. Голем кур ке сме пишале и сме стале бугарите уставот. А голем кур? Што ла прга, бе? Знаеш, види, друже, Сашо, ја не ти се разбира многу политика, али зашо бе ти ова сега го правиш? Шо едеш ти сега говна? Што е битно тоа со Бугарија, бе? Глеј си тука, деца, меца, тука нешто ти имаш за ова, за шетање, за одмор, за ова, за она. Што те заболе па тебе толку и за газа ондека? Што има? Ја не пратам искрено глумац да ти кажам што се деша у Газа, абе геноцид се деша. Еле па што ти толку тоа геноцид таму? Пш, нема везе. Што па ти толку за Русија, Украина?
сваќате зашто немаме народ, сваќате зашто прокоцкавме се шо некој пред нас со крв го има стекнато, направено, цела држава со крв ја направи. Од земја, овај, на земјоделци, не ги вредјам тука земјоделците, што само знаеле за рало, плуг, каков трактор, тоа што не знаеле што е трактор, и два вола впрегнати, зевгар, и избркале едно таква, такви фашистички сили, од тука, од територија да направат држава македонска, со своји институции македонски, кај што се зборело македонски. Ја индустриализирале, кренале огромни фабрики, кои што беа гиганти дури во таа федерација наречена Југославија, што беше гиганти, кои што има извоз во 16, 20, 30, 50 земји ни светот. Кои што од една фабрика живееле 12, 15 илјади семејства. Истите тие деца. Или не мора да се деца, еве, сами нека си ги направиле парите и фабриките. Не е битно, способни биле ги направиле. Дали вака, дали онака, дали со крадење, дали со способност. Не е битно. Не ги занима ова што го збора. Само гледат кога дое време да подмачкаат кај што треба, која партија дојде на власт, само да ги остават на раат. Или кој подмачка малце поише да го остават, да му даат поише да работи, за да заработи поише. Што зборал Сашо на Фейсбук? Што, што? Муро ги заболе! Затоа е, од друга страна, многу, како да ви кажам, Дон Кихотовски, се овие муабети и се понекојаш толку безполезно ми изгледаат. Пошто за жал, оние кои што треба да бидат, како да ви кажам, кичмата на таа некој национален отпор кон асимилација, кон поништување на идентитетот, кон она, оние што треба кичмата да бидат, луѓето кои што се од некој повисоки овие обштествени слоеви, како што било држави кои што имаат силна национална матрица, силен национален темел. Тие со пари, елитата, дали од индустријалците, тие биле патриоти големи. Тие давале, што викаат србите, шаком и капом, да се поврати нечие достоинство, како што било у Германија после губењето на Првата светска војна и Версајскиот договор. Кој го создал Хитлер? Мислите, случајно се појави некои што викаат Каплар ќе отиде тамо на 2-3 митинга на работничката партија и одржа 2-3 говори и стана после тоа лидер на национал социјал. Не бе, луѓе, не бе. Типот уопште не бил случаен, ако некој мисли дека бил случаен. By the way, тој тип бил одликуван во Прва светска војна, за орден за храброст има добиено. Втора работа. Која најмногу требало во неговите идеи, какви биле, тоа расистички, масистички, не навлегувам у тоа, тоа историјата го осудила него. Него која зборам за чувството на понижаност кај него, затоа што германците биле понижени со Версајскиот договор максимално, сега да не ви зборам историја, не е битно. Го носел тоа чувство на повеќето германци, но тоа чувство на понижаност, тоа чувство, но тоа чувство го носеле и најголемиот дел од богатите германци, од индустриалците, финансирите, банкарите. Хитлер случајно не дошол тамо, кај што после дошол. Нормално, тука имало и други работи умешани, други структури, други друштва и така натаму во неговиот подем, но да не навлегуваме. Да сакам да ви кажам, достоинството на еден народ
Не може да го вратате вака луѓе ко мене, ко вас седнати тука на Фейсбук. Ила прдаме само. Треба некој друг исто да се стави оној кај што е моќта. Не зборам политичка, да зборам и друга моќ вака да си остави прстот на чело и да рече, чекај бе, како ќе се чувствуваат утре моите деца, ако останат без држава, ако останат без идентитет, без корен, шо викаат, без име, без ова, без она. Дали вие мислите дека тоа е едноставна работа? Шо мислите за кои мои луѓето кои што се без држави останати по светов, нивни студенти, интелектуална елита, богаташи, се борат за тој народ да добие држава еден ден и своји идентитетски обележија. Што мислите? Зашто курдите во Париз протестираат? Зашто вамо? Зашто намо по свето? Зашто во Њујорк? Зашто палестинци протестираат во Њујорк, во Париз, во Лондон, во пичке си материни? Ајте, кој тоа го платја? Богатите палестинци. Затоа што и тие се, како да кажам, задоени со таа идеја за слободна палестинска држава или за достоинство на палестинскиот народ, за негово препознавање по светот како слободо, слободен, достоинствен. Што правиме муавет? Грците не признаваат. Секоја недела идете таму, кафе им пиете, им оставате и лјадници, лјадници, милиони евра на годишно ниво. Не знам колку се, некој ми кажа колку македонските туристи оставаат на грците. Тој не те признава за човек дека сека постоиш. Шо да ви кажам понатак? И уште кој ќе чујам работи од типот, е, Сашо, кај си, друже, шо се повлече, ајде сега удри и повие ВМРовци, гле, шо прават, гле, ова, гле, ова. Како бе да ви кажа? Не викам да ме заборајте, вие па рчкајте ме, чепкајте ме, прашувајте. И често пати, шо добив, шо добив? Ништо не добив. Од овие. Знаете, зашо ништо не добив, ке повторам, затоа што не им ни побарав ништо. Е, затоа не добив. Значи, не сум ни министер, ни заменик, ни директор, негде ни не знам управено. Значи, нигде не сум. Глумец од драмски театар, она шо си. Шо си сум. А давам, им давам карт бланш, се уште доверба на ВМРО, од две причини. Затоа што верувам дека сите овие ситуации што се случуваат, сите овие понижувања кои што ги доживеа минативе три месеца, кои што и самите си беа виновни, последно во сознамињата у Бугарија, председателка, ќе им ги отворат очите. Мотивирувам дека секој човек, без разлика сега дали е политичар, особено ВМРО, затоа што и знам многу луѓе како размислуваат тамо, не им е баш пријатно. Значи, јас верувам дека само фали момент да, а ја мислам дека и го сфаќаа тоа, но не им навлагам у политиката, како играат, решиле да играат овој, што се вика, малце поише тактички, не навлегувам нивна работа. Јас сум секогаш сум бил за порадикални чекори методи, па кут пукло да пукло, што викаат. Но, јас сум чист пред себе. На овие им порачувам што прашуваат кај сум и што сум добил. Затоа што јако сум плюкал и по ово и по оној, сите вие што се ја ме прашувате кај сум, сте чутеле као пички под кошуља. Јас заради тоа сум сносил последици. Јас сега имам 52 години. Малце сум изморен. Биолошки сум изморен да се замарам со
да глумам вечето опозиција, додека вие 90% се криете ко пички под кошули и ќутите, затоа што моментот не ви одговара да дадете говна. Е затоа. И затоа ќе им ја дадам мојата поддршка и понатака. Ако им треба нормално. И ако не забегаат премногу да се разбереме. От јас пак не е дека не ги критикувам. Вчера, како што знаете, на видео ролната ги скритикував, реков дека за ова скандало во Бугарија, во Софија со знамињата, реков дека шефот на протоколиста ја утнал работата. Ја да сум председателка, мада јас као председател тоа би го видел одма, не би прифатил. Искрено да ви кажам. Но еве, рецимо, председателката можела и некој друга ситница да не запримети, но тука е затоа шефот на протокол да каже ова вака не може. Вчера у видеоролната убаво кажав, за таквите, пошто те вика дома за да те понижи, за тој што те викнал дома кај него за да те понижи, му враќаш со иста мерка тука. Ви реков како вчера една на шала ви дадов еден пример, као кардискова ми дава нели ракчиња, тука ја пред ове, и ви реков со као, шубе ракчиња ва. И не само тоа, пушти му ја веќе, дојде тука некој бугарски представник, место бугарската химна, пушти му ја, ова ние не сме турци, бугарини, срби, пушти му ја, каже, еј, извини, сгрешивме, леле, како ова, која стел бе, ова, тракава, овдека бе, ова, еле, извинете, вака, сгрешивме, јеби га. Да, малски е много, много инфантилно, но за такви, фашизоидни овај структури кои што сакаат да те понижат како народ пред очите на светот. Само така бе. Исто, не дека не сум ги критикувал ВМРО за ова време. Само вие тоа не ќе те овие лошонамирниве не ќе да го чујат. Се сеќавајте на овој клипот дека не треба да се лешпери. Дека не треба по секоја цена да им се клекнува и сега тоа и денеска го кажувам, па што треба поише да кажам? Дека треба да си гледаат овај својот пат, да си одат по својот пат. Патот што го трасираа кога беа у кампања, народот за што гласаше, сум го кажал тоа 10 клипа уназад, па нели им кажав исто и за цените, дека се астрономски отидени, дека квантажка мафија на прекупци прави милиони. И знаете од чија провиненција се тие, го имам кажано у 10 клипа тоа уназад. И пред да победат и вечерта која победува на победија на изборите, тоа им го кажав. 100 пати сум го кажал тоа на овакво. Направите секој човек во Македонија да може да јаде, секој обичен човек, работничка класа да јаде исто како они што живее у вила 2 милиони долари. 100 пати тоа сум го кажал. Кај се изгуби, кај на мајка ви пичката се изгуби. Говеда едни. Што сум видел ја од животот за дали доби функција, ако што функција ти дадо, што куров ми го дадо. И сега, е бате држава, луѓето, не ќе да кажам државата, е бате луѓето. Само меѓу себе нешто да си префрламе, да се јадеме, не гледате големава слика што е. Кај, очекујете да плукам по власт? Е, нема да плукаме по власт. Доста сум плукал онака како што сум плукал. Ако мислевте дека онака, ке правам кој со крастајци, но ние што ги тупев квислинзине, значи тие тоа сте го заслужија, крастајцата е и брутално ги тупев, тачно, и па ќе ги тупам. Само нека кренат глава малце. Оти тоа има сега целто, ни затоа се заќутија. Али немојте бе одма, како да ви кажам. Штета што имаме стварно таков менталитет. Штета. Но, доека не го смениме, ќе имаме и војводи и комети, ама најмногу кодаши. Тоа е.